Управата за јавни приходи, Регионална дирекција Тетово, исто како и другите регионални дирекции на ниво на државата, продолжува континуирано да и во наредниот период, исто како што беше и изминатата година, да остварува средби со граѓаните и со даночните обврзници, се со цел за сите проблеми со кои што се соочуваат граѓаните и даночните обврзници, да можат да добијат конкретен одговор во Управата за јавни приходи, да дадат свои предлози или сугестии во врска со нивното работење, со нивните проблеми како даночни обврзници, или пак да истакнат одредени нејасноти поврзани со остварување на нивните даночни права и обврски. Управата за јавни приходи, значи, и во наредниот период, секоја среда ќе организира средба со граѓаните и со даночните обврзници, со цел остварување на претходно кажаното. Секоја среда, значи, ја обврска Управата за јавни приходи да ги прими сите заинтересирани граѓани и даночни обврзници и претходно ќе треба сите тие да се најават, за да се определи терминот во кој што секој граѓанин или обврзник ќе може да биде примен од страна на раководството и од даночните експерти кои што работат во Управата за јавни приходи. Во оваа прилика сакам да кажам дека истите можат да своето доаѓање да го закажат на телефонскиот број 044 335 515 и секоја среда ќе можат да остварат контакт со овластените лица од Управата за јавни приходи. Морам да кажам и тоа да дообјаснам дека ние и изминатиов период имавме слични активности и тие се одвиваат на ниво на цела Управа за јавни приходи и ова му доаѓа како еден вид на континуитет на претходно остварените средби што ги имала Управата за јавни приходи со граѓаните и со даночните обврзници. Придобивките се значајни затоа што секој даночен обврзник, односно секој граѓанин се соочува со различни проблеми од аспект на остварување на своите даночни права и обврски. Особено во изминатиот период имавме зголемен број на вакви средби со граѓани кои што имаше случаи да бидат двојно задолжени со радиодифузна такса, да им бидат блокирани сметките и последниот период имавме чести такви средби. Имаме големи даночни обврзници кои што се соочуваат заради неликвидност, заради проблеми во работењето со даночни обврски, па согласно на Законот за даночна постапка наоѓаме заеднички решенија, значи одобруваме репрограм, плаќање по други основи и слично.